Каков е концептот на годинешната манифестација? Манифестацијата Видо е Подгорец секогаш ја правиме на почетокот на месец јуни, заради тоа што 8 јуни е денот на раѓањето на Видо е Подгорец и затоа се обидуваме нели симболично да ја поврземе манифестацијата со денот на неговото раѓање, заради тоа што секоја нова манифестација раѓа нови таленти, нели нови книжевни дела што ги создаваат младите творци. Оваа година е 21-та манифестација Видо е Подгорец, Средби под Јаворите Видо е Подгорец. Концептот го направивме сличен нели на предходните години со тоа што оваа година манифестацијата има и меѓународен карактер, бидејќи ние нашите конкурси ги пуштаме и нели надвор од границите на Македонија. Па пред официјалниот почеток на манифестацијата на 7 јуни, значи денот кога ќе бидат оние книжевни читања, ден пред тоа, значи на 6 јуни, библиотеката, локалната установа библиотека Благо Јанков Мучето од Струмица заедно со останатите соработници, тоа се педагошкиот факултет Свети Климент Охридски при УКИМ Скопје, Националната универзитетска библиотека Климент Охридски Скопје, Библиотекарското здружение на Македонија и издавачката Гуќе Просветно дело ќе организираат советување на една значајна тема посветена на библиотеките, библиотеката темел на писменоста, споделување на добри практики во библиотечната дејност. Тоа ќе биде советување за нели луѓето кои што работат во библиотеките, без разлика дали се тоа нели локални установи, дали се училишни библиотеки, и тој настан ќе се организира ден пред официјалниот почеток на годинашнава манифестација, веќе следниот ден на 7 јуни. Ни пристигнуваат гостите кои што се најавени, се надевам дека сите најавени гости ќе дојдат од страна. Тоа се гости писатели за деца од Република Србија и од Република Босна и Херцеговина. Особено се радуваме заради тоа. Тие заедно со нашите писатели, македонски писатели за деца, ќе имаат своји читања и своји представувања пред учениците во основните училишта во Струмица. За веднаш нели по завршувањето на тој дел во попладневните часови, некаде во 17 часот, така не е планирано, да направиме една заедничка трибина на која што ќе учествуваат и гостите, и домашните писатели, и ние како домакини, на која што ќе говориме за вмрежувањето на балканските книжевници кои што творат за деца. Тоа би бил и тука би било на свечено отворање на манифестацијата, прием на гостите од страна на представници, дај Боже, нели и градоначалникот да биде тука од Општина Струмица, така што тој прв ден планираме така да го завршиме. И следниот ден на 8-ми, тоа што веќе нели го спомнавме, на денот на роденденот на Видо е Подгорец, традиционално веќе заминуваме во селото Колешино, во родното место на Видо е Подгорец. Таму имаме одлична соработка со училиштето кое што го носи неговото име, основното училиште Видо е Подгорец во село Колешино. Традиционално секоја година. Таму имаме една убава пригодна манифестација на која што учествуваат децата, таму се доделуваат наградите од распишаните конкурси и секоја година мислам дека тој настан нели не само што ја заокружува манифестацијата, туку носи една посебна енергија, многу деца, многу насмевки, многу шаренило од бои. Така што се надевам дека и оваа година ќе биде така. Така, ќе се посетат неколку училишта овде во Струмица. Ќе има ли учество и на самите ученици? Не знам, дали се предвидени читања на нивни творби или само писателите кои што ќе бидат гости ќе се представат пред децата? Јас искрено би сакала, нели, и дечињата кои што ќе бидат домакини на нашите писатели, доколку некое детенце пишува, доколку некое детенце има таков талент да прочита и своја творба, тоа би било уште поубаво, тоа би било навистина, нели, ќе го збогати самиот настан. Ги охрабрувам децата, па и нивните наставници да прочитаат, да бидат активни, да бидат проактивен дел од тие читања и со тоа да покажат дека не само што се слушатели, туку нели тие и активно учествуваат во пишувањето.